Ви благодарам, претседателка, почитуван заменик министер, ви благодарам на сугестијата која што ја кажавте во однос на можноста локалната самоуправа да ги искористи средствата за да имаме навистина онаков репрезентативен пазар како што Струга и заслужува да го има. Побарав амандман и сакав, еве, на некој начин да обзнанам пред јавноста дека пазариштето кое што го има општина Струга е навистина во исклучително жалосна ситуација. Пред се, прво има една несреќна локација. Несреќна локација без сообраќаен пристап, што за едно пазариште е нелогично. Ти да имаш пазариште, а да немаш пристап сообраќаен од каде што ќе можат пазарџиите да си ги доставуваат своите производи кои што треба да ги пласираат пред граѓаните. И од друга страна пак нема ни простор за паркинг. Тие кои што сакаат да дојдат да испазарат, нема простор за паркинг места. Воопшто и ситуацијата околу паркирањето во Струга е рак рана подолг временски период и за жал не се најде решение за таа работа, но сакав на некој начин да се актуализира проблемот и минатиот пат, мислам, беше за ребалансот за 2019 година го поднесов истиот амандман, но тоа е тоа. Во Струга ние имаме, за жал, една главна артерија, која што сега во моментот една третина, од едната страна е направен паркинг, а од другата страна една третина е направена за пешачка патека, што значи дека автомобилите и буквално нема каде да се разминуваат или да. Значи, тоа е буквално, како да кажам, колапс на инфраструктурниот или сообраќајниот систем во Струга. Добро е, еве, и тоа да пофалам, што делот кој што беше сообраќајница, кој што водеше до пазариштето, сега во моментот е направена пешачка патека, што е добро, што е добро од таа страна, но од друга страна, фактички ние немаме дотур или, како да речам, можност сообраќајно да дојдеме до пазариштето. Исто така, од друга страна, пазарот како градба апсолутно не ги задоволува основниот минимум на архитектонски капацитети или пазарот е нечист, заради тоа што не може да има пристап на оние кои што треба да ја вршат хигиената на пазарот. И покрај тоа што е на два спрата, знаете, во Струга имаме ние пазар на два спрата, но заради тоа што е недостапен, можеби заради недоволно организирање на функциите кои што се обавуваат во пазарот, горниот кат е буквално празен и се она што треба да биде на горниот спрат се наоѓа долу, е сместено и можете да замислите каков хаос буквално тука имаме. А навечер тоа си е посебна приказна, не дај Боже некој ако сака оттаму да помине, тоа е една страшилиште од архитектонска градба, која што едноставно ви буди некои си, не знам, урничави идеи што би можело тука да се случат. Тука се, тоа е навечер седиште на кучињата скитници и на останатиот животински свет, а замислете, тука се оставени и производите од пазарџиите кои што не можат постојано да прават дотур заради проблемот на достапноста на пазарот, ги остават преку вечер и замислете какви продукти продаваат на граѓаните од Струга. Тоа сакав да го актуализирам проблемот, но верувам дека, еве, се слушна и вашата иницијатива и можност преку проектот кои средства да можат да исцрпат, за да може навистина ова сериозен проблем во Струга да биде решен. Ви благодарам.